Денешниот брифинг беше со главна цел да се даде еден краток осврт на големиот отчет кој што го припремивме, кој што денеска по промоцијата, по ово споделување со представници на медиумите, ќе биде споделени со буквално секој граѓанин на општина Цетар, каде што ќе бидат јасно набележени сите резултати од нашето работење, почнувајќи од капиталните инвестиции, како што се новите градинки, училишта и така натаму, па се до оно што е сработено од аспект на паркови, зеленила, постадени дрвја, фасади, скверови и така натаму, инвестирање во образованието и така натаму, наградување на нашите ученици, наградување на нашите спортисти, грижа за возрастните и така натаму. Се разбира, знаат граѓаните и исто така многу добро дека ова не беше обичен мандат, обичен мандат кој што беше обележен со буквално блокада, но таа блокада и давање на наредба да не се помага на општиот центар, бидејќи ние во најголема мера зависиме од одобренијата кои што треба да ги добиеме или од град Скопје или од ресорните министерства, најчесто од Министерството за транспорт и врски. Сето тоа беше блокирано. Имавме редовно до последен ден, нели, бевме умилена дестинација за посета на инспекциите. И затоа секоја ова страница особено и значи, затоа што е направена, реков, покрај тоа канонада на општиот центар. И завршувам на крај со една многу битна работа, затоа што мислам дека никогаш повеќе не треба да се повтори без лазика, кој е на власти без лазика, кој е граначалник, а тој е дека овие проекти ги завршивме со нула денари подршка од централната власт. Значи, сето ова е направено со пари исклучиво од нашата општина, единствена скопска општина која што не доби ниту еден денар за никакво реновирање, никаков нов проект. Затоа ова има на тежина, но велам, нека биде тоа апел, никош повеќе да не се повтори, затоа што кога ги казнувате другите од спортивната политичка опција, ви се казнувате себе и ги казнувате најмногу жителите на таа општина, затоа што тие дават средства во буџетот, меѓутоа не ги добиват истите права како што ги добиват другите граѓани од другите општини. И не е коректно да ги гледате отчетите на другите градоначалници, каде што најголемиот број, особено во капиталните инвестиции, кажува дека е соучество на владата, меѓутоа тоа се 90-95%, ние го немаме се тоа, затоа што добивме 0 денари, но ете, веројатно тоа беше мотив да работиме уште повеќе.